Ја прашам, За текст на предлогот на Адев, порад, Пративме да чува. И добро вечер, почитувани гледачи, добредојдовте во среда едишн на Тешки муабети со мене и Стефчо Екимовски. Од денешните вести, последна вест е дека почина Меделин Олбрайт, прва жена државен секретар на САД, поранешен амбасадор на Америка во Генералното собрание на Обединетите нации. Човек кој што за Балканот значеше лоши работи, значеше војна. Во Белград веќе имам некои фотографии овдека и снимки дека слават. Од темите во Македонија имаме чудни протести кои што се случуваат не за цените, за поскапувањето на цените, не за недостатокот на енергенси, не за 150 денари литар масло, не за 100 денари литар дизел, туку се протестира во населбата Влаја во општина Карпош, каде што се борат против некаков план кој што наводно требало да ги затвори игралиштата во населбата Влаја. Екимовски ќе прокоментира малку за тоа. И денеска имаме една вака латентно заканувачка изјава на Павле Трајанов, кој што вели дека се закани дека ако не помине предлогот за една изборна единица, тој ќе предизвика претворени парламентарни избори, но само откако ќе заврши војната во Украина. Нели малку повеќе од комично звучи за човек како Павле Трајанов. Трговијата на газ за непријателските земји на Руската Федерација, меѓу кои што е и Македонија, ќе се одвива само во рубли, доколку немаме рубли да платиме, тогаш нема да имаме газ. Нов скок на цената на дизелот и екстра лесното масло за грејење. Во моментов последна информација околу брезанските цени на гасот е дека има скок за околу 20% на цената на газ. Украина пропаѓа во се поголема криза и хуманитарна, но и политичка и безбедносна. Таму веќе не постојат практично воени инсталации на украинската армија. Вчера објави Министерството за одбрана на Русија дека повеќе од 95% од воените инсталации на Украина се веќе уништени. Околу 75% од авиацијата е нефункционална на Украина, тоест неутрализирана. Инаку Украина имаше околу 4200 вкупно 4200 летала, комбинирано авиони и хеликоптери. Економска ситуација, да не правиме момент во Украина, таа се санкциите кон Русија се уште удираат по грбот на граѓаните, а УЈП реши да го затвара најголемиот ланец на маркети на ефтина роба, тоа е КАМ маркетот со 300 инспектори во УЈП или како што велат на социјалните мрежи, да не беше затварањето на КАМ, немаше да знаеме дека во Македонија има 300 вработени инспектори во УЈП, кои што патем кажано не се појавиле никаде освен во места каде што очекуваат дека нема да има никаков отпор. Граѓаните повикуваат истите овие инспектори да се појават и во Слупчане, и во Чегране, и во Липково, и во Арачиново, и во Чаир, и во Сарај, и таму да ги проверат, и во Гостивар, и во Тетово, и таму да ги проверат тие маркети како работат. Екимовски, прво да почнеме со смртта на Меделин Олбрайт. Твое мислење за Олбрайт и што значеше незината улога во смисла на светската политика? Добро, таа ќе има посебно место во светската политика. Србите сигурно ја слават незината смрт, меѓутоа албанците на Косово
Сигурно дека тагуваат за нив она е Да, голема таа беше личност државен секретар во администрацијата на Бил Клинтон. на Бил Клинтон. Значи, таа е еден од креаторите на идејата за независно Косово, таа е еден од креаторите на идејата за нападите, воздушните напади врз Југославија, одвојување на територијата, санкциите врз Југославија. Значи, сето тоа, она беше така да гледате дека тој потез на Соединените американски држави, тој потез и на НАТО денеска има други консеквенции во светот. Значи, еден преседан си раѓа нови преседани и секако дека она не е незабележителна личност. Значи, не е државен секретар кој што е незабележен, нема да остане забележен во историјата. Да, преседанот со Косово е де факто преседан кој што денес го користи Руската Федерација како оправдување Така е. за Крим, Донбас и инвазијата врз Украина. И таму беше оправдувањето за Косово, беше оправдувањето на таа воена операција дека на Косово се извршува геноцид врз албанците, се нарушуваат човековите права и дека недоволно се моќни албанците сами да се справат и Америка реши и покрај немањето одлука за воена интервенција од страна Советот за безбедност. Советот за безбедност на Обединетите нации, тие решија сами да превземат и тогаш илегална воена акција, како што денес велат дека Русија спроведува илегална воена акција. Малку на темиве кои што ни се поблиски, во Влаја се случува некаков протест и некакво собирање на анкетни листови за спречување на реализација на детален урбанистички план во кој што се предвидува изградба на 2 градинки, Така. на црква, Да, на зеленила и паркови да. и една зграда која што треба да биде кај сега руинираните бараки на Кино Влаја. Тоест, предниот дел на тие бараки е реновиран заради едно кафуле кое што е сега моментот таму, но останатиот дел е руиниран и се користи, јас сум од Ѓорчи, го знам многу добро тој простор. Таму тој беше дувло на наркомани долго време, беше опасно место за поминување. И сега со новиот дуб се предвидува да се изгради модерна зграда со пропратни елементи како зеленило и такви урбана опрема, да речем. Што е проблемот? Зашто ваква еуфорија? Па вие кога ги спомнете зашто се треба да протестираат граѓаните на Македонија, карпошани, а особено политичките партии имаат една причина плюс за протестирање, секако дека не е овој детален план, туку пресудата на Основниот суд за Пуцко Петрол да ни земе 15 милиона евра. 15 милиона евра Пуцко може да земе, ниједна политичка партија бува не ја лази. Туку уште и има индици дека соучествува во носење на одлуката, ама сега за да се скрене внимание од тоа нечесно дело што го направија пред 15-тина дена, сега се врти целото внимание на јавноста кон деталниот урбанистички план за Влај 2. Прво сакам да кажам дека деталниот урбанистички план за Влај 2 не е деталниот урбанистички план на Стефче Јакимовски, тој е за граѓаните на Влај. Таму живее и мојот син, веројатно ќе живеат и моите внуци. Нема нешто во Влај 2 што направил Стефче Јакимовски, а граѓаните рекле не чини. Дали се спортските терени, дали е кеот на реката Вардар, дали е плоштадот Делфина, дали е реконструкција на училиштето, 64-та година изградено училиште, прв пат јас го реновира во 2011 година и потрошивме 850.000 евра. Дали се сите рабници, тротоари, улично осветлување, нови водоводи, канализации и така натаму. Значи, се што е направено нема досега што не сме направиле, а не било добро. Зошто некој мисли дека од сега, пазите, пред 4 месеца ме гласаат, а сега не знам дали ме сметат за будала или не ми е јасно. А кој протестира? Еве, например, во тој потек... Александар, тие не протестираат поради планот, тие протестираат заради мене. Добро, ама да разјасниме околу дупот за Пуцко и овие 15 милиона евра кои што треба да ги земе. Да оставиме Пуцко. Сега малку со планот да се позабавиме. Значи тие не протестираат заради планот. Да, тие протестираат против мене. Сакаш план, пушти го дупот, да? Дупот им е повод за да дигнат глас во кој што нормално ќе дискутираат за мене. Јас едноставно во општина Карпош
во моментов се на изработка 39 урбанистички планови. Тие ги започнал мојот претходник Стефан Богоев. Сите тие планови до еден во ноември месец ги ставив на увид на советниците на општина Карпош. И сега како кој план добива согласности од надлежни институции, комисии и така натаму, така ги ставаме на увид на граѓаните. Второ, значи, ние сме општина Карпош е како да е 1945 година. Ни еден план општина Карпош нема. Значи, вие ако сакате да живеете во влај, сакате да доградите, надградите, не може да тоа да го направите бидејќи нема урбанички план. Второ, ако сакате да го откупите земјиштето за вашиот двор, не можете тоа да го направите бидејќи нема план. Трето, ако сакаме да правиме детска градинка, бидејќи зборувавме дека ни треба детска градинка на тој дел. Да, тоа беше и ветување предизборно, да. Ние не може, бидејќи немаме урбанистички план. И сега, во тој урбанистички план, кој што го спремили урбанистите, нема никаква спектакуларност. Значи, спортските терени на кеот на реката Вардар, кои што јас сум ги смислил, јас сум ги осветлил, јас сум ги направил, кај што имаме вештачка трева, а не приватно игралиште, кај што се наплаќа туку, што се вика free of charge, како што викаат, или pro bono, како што викаат некои наши пријатели. Значи, таму израсна моите деца, што се вика помалиот син, таму е роден на тоа игралиште. Која би било логиката сега, јас таму да предадам објекти? Мислам, ван било како памет. А вистината вели следнава. И со претходниот урбанистички план, на тоа место стоело висина 10 метра. Кога сега поставам прашање на планерот зошто стои висина 10 метра, вика градоначелник, да не сакате да ставате, да правите трибини. Да не сакате, не знам, да оградувате тениски игралишта и така натаму, заради тие висини, тоа е направено. Имате таму местна заедница, да не сакате местна заедница евентуално да ја надградите, ради тие причини. Не е никако проблем. Тоа хаш 10 метра ќе го избришеме, никако проблем. Втора работа, таму имаме до игралиштата, имаат планерите предвидено детска градинка. Не ние од општина Карпош, повторувам, не ние, градот Скопје со регулацијскиот план предвидел дека на таа населба и требаат 2 детски градинки, затоа што едната е до основното училиште Димо Хаджидимов, значи веднаш позади кино Влае, тука е една градинка или поранешен за Влаешани 36 шира, кај што се наоѓа кафаната 36 шира, тука е денационализирано земјиштето и тоа е некаде околу 1000 и нешто квадрати, таму е предвидена детска градинка, но таа не е доволна за тоа население и затоа е предвидена оваа кај кеот на Вардар и има ли подобро место за детска градинка, кое што во близина на спортските терени, позади е зеленило према кеот на реката Вардар и тоа значи е добро осмислено затоа што сите оние кои што живеат значи на улица Сливовска, Пресека, Владимир Каваев, Бабуна и така натаму, тие своите дечиња ќе ги носат во таа градинка, а сите кои што живеат после училиштето Димо Хаджидимов ќе ги носат во градинката која што е на последна близина на училиштето Димо Хаджидимов и не знам зашто некој би бил против тоа. Следна работа има предвидено црква. Значи на барање на Македонската православна црква, ама и на барање на граѓаните, и на граѓаните. Ние сме соработувале во смисла на тоа дека одреден период сме правили истражување, анкети. Едно од најголемите барања на Карпошани, посебно во тој дел, беше изградба на храм. Значи, и во договор со архиепископот, господин Стефан, одлучено е таа да биде ставена пред Делфина. Точно се знае на која страна треба да биде влезот, значи влезот да гледа према плоштадот, према фонтаната, незе ќе ја користат жители на Влај 1, на Влај 2, делови на Хром, делови на Злокуќени. Па може и Карпуш 4, што значи така ни е планирано на 10 до 13.000 жители една црква. Втора црква е меѓу Карпош 4 и Карпош 3 кај Ситимол, третата треба да биде Карпош 1, Карпош 2, четвртата ни е кај споменикот на Кузма Јосифовски Питу за граѓаните на Козле и евентуално оној дел на кај млечен ресторан Владо Тасевски. Ето од прилика, значи да не претеруваме со мали цркви или параклиси, туку ова е прилика на 10 до 13.000 жители, една црква, што значи дека црквата мора да биде одржлив проект, односно во него да се венчава, да се крсти, да се служи литургија, па и да се погреба, значи црквата да може да функционира, да има поп, да има параклис, односно да има клисар и така натаму со сите атрибути.
Значи, мислам дека е тоа прекрасно место за таа. Сега, некои против црква во населба во која што 98% од населението е православно христијанско, некој да се побуни против црква, јас тоа ни на крај памет го немам. Натаму имаме предвидено платформи пред Порта Влае, на паркингот кој што исто јас сум го градел, затоа што само Порта Влае има преку 1000 возила. А сите куќи, односно бараките што се во тој дел, значи Ботун и другите улици, натаму сите тие улици веќе се куќи со по 2-3 ката, во кои што живеат по 2-3 фамилии и има од 2 до 5 возила во една куќа. И сите тие се паркираат на улицата Есперанто и таа е улица закрчена. Сега ние бараме начин и форма како да го решиме паркирањето. Претходно беше предвидена катна гаража на крајот од Есперанто, односно кога идете по улица Адолф Циборовски, тоа е значи на крајот пред Порта Влае. Сега го направивме парк, претходно беше предвидена катна гаража. Ако јас се прашам, јас мислам дека е подобро да биде катна гаража, но еве во интерес на зголемување на зеленилото, тој дел го ставивме да биде зеленило, а Бојрум кој сака нека провери, сега нека отиде на тоа место, значи на крајот од Адолф Циборовски, пред да свртите према Порта Влае, ќе видите таму има најмалку 50 возила паркирани, дека тоа е место потребно за да се намали притисокот во Порта Влае. Ние мора да размислуваме таа населба како ќе функционира. Следната работа, зашто е главното негодување, сега за сите овие работи може да кажеме дека ирационално е негодувањето. Например, за градинката која што се наоѓа кај спортските терени покрај Вардар, претходно биле планирани 2 индивидуални куќи на тоа место. Значи, претходно биле планирани објекти. Не е ништо ново тука измислено. И кај киното Влае, со сите претходни урбанистички планови, таму беше предвидено трговски центар. Повторувам, трговски центар чија големина одеше до тротоарот на улица Партизанска. Планерите го и сега со промена на генералниот план, на ова место е дозволено колективно домување. Ние сме го намалили, значи зеленилото воопшто да не се влегува во зеленилото, намален е тој дел и таму е уцртана стамбена зграда и претходно и сега и во правилникот за стандарди и нормативи за урбанистичко планирање стои јасно под став 3. Пушти го тоа нормативот? Нормативот документ, тој. Да, нормативот вели вака: над 1000 метри квадратни должни сте да му дадете приземје плюс 9 плюс поткровје. Не го смислил Стевче, не зависи од мене. Ја ако се прашам, веројатно би било 0 или би било 1 или 2 ката висина. Ама тоа законот вика дека што има над 1000 метри квадратни, ние сме должни да дадеме приземје плюс 9 плюс поткровје. Зошто го смислил законодавецот ова? За да градоначалниците не се пазарат со собствениците која висина да им дават, ради корупција и така натаму и така натаму. И сега не гледам зошто треба мене да ме напаѓаат. Треба да си го напаѓаат законодавецот. Треба да го напаѓаат тој што го смислил правилникот. Јас едноставно сум поштар во оваа работа, односно планот што го изработиле планерите го ставам на увид. И сега што се случува? Таму се прават перформанси. Ама ги видовме тие перформанси, Ама знаете што? Сега тоа е како карневалот, како вевчани, секој гледа кој ќе има поубава маска. Односно секој кој ќе направи подобар перформанс. Сега таму главни се двете независни советнички, ама гледат како да испарираат овие од левица, ВМРО нормално да не излезе од игра, а па и СДСМ да не испадне покусо, а иначе планот е спреман од нивниот претходен градоначелник. Ја дури на некои места ги намаливме габаритите и намаливме висини во однос на тоа што тие го што е предвидувано во времето на претходниот градоначелник. Не сакам да го напаѓам, ама не Стевче Јакимовски, нека бил Стефан Богоев, нека бил Душко Весовски, нека бил Оливер Зафировски, тој ќе биде планот, не може друг да биде. Градоначалник. Паркирањето мора да го решите, градинки мора да обезбедите, црква ако некете не морате, ама јас мислам како градоначелник дека тамо е добро, исто така стојам за тоа решение. Ама не, тоа решение не е само ваше, тоа решение го прифатија на избори граѓаните кои што ве гласа. Тоа се проекти кои што ги предложите во изборна кампања и тие се прифатени проекти. И сега кој протестира, знаете што ме интересира? Да. Кој протестира против црква, зеленило, катна гаража, 2 градинки,
Кои се тие луѓе што протестираат? И затоа што таму видовме Знаете некои што луѓе... сега се собираат прво направија, осмислија група, Facebook група Борба за влај. Да. Само момент, тука ќе види. Ај пушти ја сликата со ајмо звиждајке. Звиждајке. Да, како што може да видите на тој Facebook објава од таа група како беше Борба за влај. Борба за влај. Во која што се даваат инструкции на тие кои што протестираат, што да пишуваат во анкетните листови и пишувајте што ви дојде. Значи не е нешто што е издржано или нешто што навистина треба да се напаѓа затоа што е нереално, туку пишувајте што ви дојде. Демек ќе бидеме Сега да ви против, кажам, сме знаете од кај има Може да најмногу? трнеш. Знаете од кај има анкетни листови најмногу? Од населба Хром, улица Ибе Паликуќа. Ама тие се Во Ѓорче Петров. Ѓорче Петров, тие не. Да, и улица Вич во Карпов 4. И сега еве вака, Добро, Вич како имаат врска они со влај. еве вака сега сликовито. Ако можат од Ибе Паликуќа од Хром да носат анкетни листови под притисок на политичките партии, што правиме ако албанците од Лака исто под притисок на нивните политички партии дојдат да носат исто анкетни листови за изградба на џамија во влај? Сметат дека нема џамија. Што правиме тогаш? Или што правиме ако албанците од Нерези почнат да носат анкетни листови во Карпош 1 или Карпош 2 зашто нема џамија? Значи не може вака да се прават работите. Добро, кои политички партии ги потикнуваат тој? Сите политички партии. И овие што ми се го за жал и коалициони партнери. За жал денеска ме информираат дека и сопруга на мој коалиционен партнер денеска дели анкетни листови. Што да ви кажам? Знаете што, моја бела глава многу работи поминала. Ке ја помине и ова работа, но сакам јасно да кажам. Ке помине и ова. И оваа магла ќе се тргне. Најнекоректно од се е лагата што ја шират кај граѓаните. Лажеа дека се уништува зеленило, напротив се зголемува. Лажеа дека се зголемени висини, напротив се намалени. Лажат дека не знам требало да гледа партиципативно тело, не е точно, со овие законски решенија не треба да ги гледа партиципативно тело. Лажат дека требало да ги гледа совет, апсолутно не е така, не треба да ги гледа совет. Значи само кажуваат лаги и ги буцкаат граѓаните непотребно. Јас само што би сакал да им посоветувам на граѓаните на Влај 2 да бидат спокојни, да бидат потполно релаксирани, од локалната самоуправа виделе само добро и натаму ќе видат само добро. Напротив, никогаш не виделе лошо, ниту пак јас како градоначелник ќе дозволам нешто на Влај 2 да се случи што нема да биде добро за граѓаните на Влај 2, а впрочем, еве го планот, им го ставам на располагање, не 10 дена, по закон е 10, јас го ставам 30 дена на располагање, да се ги става своите забелешки и гледате сега која злоупотреба се прави. Сега се носат анкетни листови буквално од цело Скопје за да има што е можно повеќе анкетни листови за да се попречува работата на администрацијата и ние во изработка имаме 39 урбанистички планови, ако на сите 39 урбанистички планови донесете по 1000 анкетни листови, на кои што тие треба да ти одговорат, треба да се стави точно, да се цитира план и така натаму, така натаму, тоа значи сакат едноставно да ве затрпаат да бидете нефункционални. И гледате, не протестираат за 15 милиона евра што ќе земат на општина Карпош, затоа што некој учествува во носењето на оваа. Да, сакам да направиме на таква ретроспектива затоа што ја спомена. Ама ги боли многу урбанистички план. Затоа што ја спомена кој што апсолутно е бенигнен и кој што во ништо не се разликува од претходниот или претходните урбанистички планови и дека шират само лага и невистина и ништо повеќе од тоа. Јас градоначалник имам едно сериозно прашање вака до вас. Може ли да им објасните на нашите гледачи колку од средствата кои што влегуваат во буџетот на општината доаѓаат од платени комунали за изградба на да речеме згради, домови, бидејќи јас не можам да разберам како Скопје стана единствен град во светот во кој што буквално секој и секаде протестира против изградба на куќи, стамбени згради и така натаму, а не знаат дека токму општините се финансираат од овие пари. Улицата која што утре треба вие како градоначалник да ја направите,
мора од некаде да биде isfinansirana. Милош, добра ти е поентата. Но еве јас ќе поставам уште едно прашање. Како бе никој во овој град не штрајкува за Лимак? Ај погледнете го Лимак. тоа е... Отворете Google снимка на Лимак и видите најголема бетонизација на метар квадратен во Европа, не во Скопје. Погледнете го Лимак. Сте слушнале некој да протестира? Ја гледате 25-катницата на Лимак? Па што е најстрашно, нема една цигла ставено, све е од бетон. Све е бетонско, по бетонизација здравие. Ама тамо, бидејќи е тоа 300 милиона евра инвестиција, многу луѓе од прилика се ставени на цусла и нема тие што треба, што ги прават протестите, тие се тамо ставени на цусла и апсолутно за Лимак нема никакви протести. Јас повторно ќе кажам, мене ме боли Карпош и сум дојден да бидам градоначалник на Карпош. Знам што граѓаните сакаат, знам што граѓаните неќат и нормално ова е ставено пред нив на увид и ќе направиме така да ќе биде во интерес на сите граѓани на местната заедница Влај 2, а никако спротивно на нивните интереси. И ние можеме со урбанистичките планови само да го подобруваме нивното живење, а никако да го влошуваме. Да е Google Maps. Еве сликата од Лимак. Да. Сега да направиме една ретроспектива на планот за Пуцко и тие 15 милиони евра кои што сега треба да ги плати општината. На почеток го спомена дека тоа е де факто причината затоа што се организираат овие протести за да се прикрие тоа што се случуваше во... Да се занимаваме со планот, а не да се занимаваме со 15 милиона кои ни висат на глава. Јас сум запознат со таа ситуација, затоа и ќе ве прашам. Од тоа што јас го знам, требаше Советот на општина Карпош да изгласа дека враќање на парцелата на Пуцко Петрол, за да не треба општината да плаќа 15 милиони евра оштета. Пуцко Петрол и денеска е собственик на тоа земјиште. Само требаше да донесеме урбанистички план и да му ја продолжиме постапката издавање на градежна дозвола. Толку. Да. Тоа требаше да го направиме на 14 февруари. Оти на 16 беше последното рочиште. Ако го донесеме планот на 14, на 16 идеме ние пред судијата со нов доказ и со доказ дека ја продолжуваме постапката. Да, и немаше да биде оштетена. И немаше да донесе пресуда. Сега де факто. Сега што направија? На половина час пред почнување седницата доаѓа советник од Левица и вели дека тој добил наредба од раководството на партијата да не го гласа планот. Можете да претпоставите зошто добил наредба? Веројатно неговото раководство толку се сетило на урбанистички план во Влаје. Или за 15 милиона. Значи ги удриле во глава 15 милиона. Второ, барав да го изгласаме, бидејќи мојата советничка група, советничката група на Социјалдемократскиот сојуз, исто беа подготвени да гласаат. Тогаш ми беше соопштено дека ВМРО не сака да гласа со Социјалдемократскиот сојуз. А пазете, 3 дена после тоа во парламентот гласаат и ВМРО и СДСМ најниска плата. А во Карпош да го одбраниме да не ни земат 15 милиона, тоа не се гласа, ама за најниска плата се здружија и гласаат. И одлага, значи ден пред носење на пресудата од страна на судиката, тоа беше петок, они во четврток, значи 2 недели после тоа го донесоа планот. И сега на кратко. И сега можеме ли да не сумњаме дека има соучесници во ова нечесно дело? Не. И од натре во општината, и од советничките групи? На кратко, значи сега М15 милиона евра ќе добие Пуцко од општина Карпош, М ќе си го добие Плацот. Не. Или 15 милиона или Плацот. Ние сакаме да го даеме Плацот, да не платиме 15 милиона. Што значи 15 милиони евра за општина Карпош? Тоа значи 3 годишен буџет на општина Карпош. 3 годишен комплетен буџет. Еве, приходите на господинот Богоев му биле 340 милиона, 330 милиона и 390 милиона. Значи просек 350 милиона, 15 милиона евра со камати. Значи тоа е по 6 милиона евра, дури значи и повеќе од еден буџет, од 3 годишни буџети на општина Карпош. И значи сега имаме ситуација во која што општина Карпош де факто ќе биде блокирана ако Пуцко не одбере да си го земе земјиштето. Ако судот не донесе пресуда. Ако судот и сега гледате што се случува. Гледате како да кажам, имаме работа со еден мафијашки концепт. Да. Сега пак планот се дава повторно на Уставен суд и повторно за дова стојат
луѓе од Советот на општина Карпош. Се дава на Уставен суд со забелешки кои што нас не ги соопштувате, знаеме точно кој стои за тоа, за да ако можат да го оборат урбанистичкиот план на Уставен суд и тогаш нормално дека апелациониот суд ќе донесе пресуда да се исплатат тие 15 милиона. И Уставниот суд веќе не извести дека покренува постапка. Може да замислите во рок од 10 дена, они не известија дека покренуваат постапка. Очигледно дека ја не сакам да верувам дека Уставниот суд ќе се пушти во оваа нечесна работа. Не сакам да верувам. Сте ги известиле надлежниве, например, не знам, основно јавно обвинителство за гонење и организиран криминал, другото, обичното, Па редовното... работата оди натака ќе мора да биде известено и обвинителството. Очигледно дека општина Карпош и јас како градоначелник сум немоќен да засега да се одбраниме од вакви организирани напади. Значи торпедирани сме и од внатре и од надвор. За жал и од оние што мислиме дека треба да ја бранат општината и зашто взимаат месечен надоместок, месечен паушал од 20.000 денари од цела една плата за една седница која старае 2, 3 или 4 сата. За жал и од ние сме торпедирани. Очигледно е дека политичкото подземје вака би можел најаво да го дефинирам уште работи на сопствените интереси, а никако да престане да се занимава со, како што и самиот кажа, Јас би рекол интереси на поединци. Не може да добро, ама да интересите окривам на цели поединци партии и и цели советнички групи, мислам дека се поединци. интересите на поединци се рефлектираат И за жал интересите по моje мислење водат до врвовите на партиите. до врвовите на партиите. На партиите. Да, ма кажавте дека на пример СДСМ биле подготвени да гласаат. Да, беа подготвени да гласат. А, И Гром беше подготвен исто така да гласа веднаш. тука би сакал малку да направиме мала дигресија околу оваа латентна закана на Павле Трајанов дека ќе ја гурне владата на СДСМ и ДУИ доколку не биде изгласана една изборна единица, но само од кога ќе заврши војната во Украина. Веројатно со кинџел. Па не знам со што ќе ја бутне. Павле Трајанов, ама од искуството до сегашно, на македонската јавност со Павле Трајанов ниту еднаш не останал на својот збор. Каква е вашиот став? Треба да имаме една изборна единица или... Да, треба да имаме една изборна единица без прак. Јас ако се прашувам, најздраво за граѓаните е мнозинскиот систем. Значи, граѓаните тогаш ќе изберат лично. Еве гледате што е мнозински систем. Во општина Карпош јас победувам од партија која што има 2 советника. А не победи кандидатот на партијата кој има најмногу советници, 8. И тоа не е прв пат. И 2009 беше овака. И 2013 беше овака. Мојата партија имаше 5 советника, а другите партии има по 8, по 9 советника. Истото беше и 2009 година. Значи победува личност на мнозинскиот систем. А на пропорционалниот систем може да ставите кого сакате, да, заради името на партијата да. се гласа, и тоа е најздраво, и тогаш пратениците изворно од народот ја го влечат легитимитетот. За жал, кога идеме на пропорционален, тогаш ставот на Гром е една изборна единица без прак и да се излеземе, не ни треба тогаш ни коалиции, ни сите, колку си можеме, толку си можеме. Тоа би можело да се изгласа сега, реално да се изгласа тој модел? Не верувам, не има одговара на големите партии, тогаш многу мали партии ќе влезат во парламент. Како би гласал пратеникот на Гром? Предпоставам согласно ставот. Ама зависи согласно ставот. Нашиот став е една изборна единица без прак. Ова го прашувам заради тоа што постои вие сте во коалиција со ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН некако имаше еден став кој што беше неодреден, ниту за, ниту против една изборна единица. Своевремено беше предложено од лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски да се изгласа таков закон, па сега имаме ретерирање од тој став. Околу тоа, затоа и ве прашав како би гласале. Не им одговарам. Гром ќе има сигурно пратеници. Верувам дека ќе има и Павле Трајанов. Со оглед тоа дека последен пат кој излегол на избори зел 10.000 гласови, тоа значи еден пратеник има сигурно. После војната во Украина ќе има поише. Како? После војната во Украина веројатно поише ќе има. Еден приказ, имаме една слика со Донтов модел, значи не со мнозински модел како што
предлагате како би изгледала од претходните парламентарни избори? Значи согласно оваа слика, СДСМ би освоило 45 наместо 46 пратеници, обнова на Македонија коалицијата би освоила 43 наместо 44, ДУИ би освоило 14 наместо 15 пратеника, Алијанса на албанците и алтернатива 11 наместо 12. Ова е анализа која што прави Левица, така да Левица вели дека од 2 би рипнала на 5 пратеника. А за левица обвезно она ќе направи она од 2 на 100 ќе рипне. ДПА би останала со 1 пратеник. Сите ќе се намалат, ама левица ќе скокнела. Ај. Не, големите се намалуваат, Големите се намалуваат, а малите добиваат. ова е со 1,5. Ама никој не добива, само левица добива. Не, Да. ама И ова- интегра. интегра. Да. Ова е од претходните Да. парламентарни. Па добро, интегра зема негде колку, околу 20.000 гласови, така ли беше? Да. Согласно овој модел новиот, ќе добие еден прат. Да. 27.000 има интегра. Не, немаше помоци, имаше 22 или 20. Ја мислам дека има Не, не. 27 од прилика. Ја мислам дека ако нема прак, они би зеле Два пратеника. Два пратеника. Што е здраво за демократијата. Апсолутно. Имате прашања, сега да ги читам или после темиот? Прашање Читај. имате за Карпош. Да. Дали со изградбата на 11 катници уште повеќе ќе се оптерети настапа влај, плюс нови жители, ново оптоврување со возила во градинките, во училиштата, во амбулантите, нели е подобро да се изгради само катна гаража и пазар маркети? Како и Пазар или маркети? ама најдобро е да биде зеленило. Ама генералниот урбанистички план не вика така. Генералниот урбанистички план вика дека тука треба да се гради стамбена зграда. Не зависи од мене нити од граѓанинот. Ние се владееме, значи генералниот план за нас е устав, тој ни одредува намената. Намената на тоа земјиште е колективно домување. И ние не можеме друго да правиме. Второ, правилник има, правилникот вика ако има над 1000 метри квадратни, треба да добие минимум 5+9. Друго прашање е ние сега. Ние веројатно ќе ја стеснуваме зградата и така натаму, веројатно ќе намалиме некој кат и така натаму. Значи ќе имаме корекција. Повторно ќе кажам, планот го изработиле планерите, јас сум го ставил на пред граѓаните. И не гледам зашто некој од тоа треба да прави перформанси, маскенбал и така натаму. Што е тоа проблем ние да седнеме како луѓе да се разбереме со било кого? Со коалициони партнери, со советнички групи, со граѓани. Нек ни имавме урбанички план тамо кај Козле, побараа средба граѓани кај мене, дојдоа 15 на граѓани, седнавме, разговаравме, веднаш најдовме решение, се договоривме, ќе го имплементираме, уште еднаш иде на анкета тоа решение и тие задоволни, ние задоволни, набираа за да правиме добри работи, не да се караме. И немам намера да се карам, имам 62 години, немам кога да се карам, време кога да се мирам. Малку време значи ми останува. Затоа со најдобра намера им советувам на граѓаните да имаат доверба во локалната самоуправа. Нема потреба од палење на граѓаните. Тоа го прават, значи, одредени групи од разни делови на Скопје и повторно ќе нелогично е и навредливо е за граѓаните на Карпош од улица Ибе Паликуќа од Хром да има најмногу анкетни листови. И од Вич од Карпош 4 има ли логика? Веројатно тие не мислат повеќе добро на граѓаните на Влаe 2 од нивниот градоначалник кој што до вчера живееше таму, на кој што сега синот него живее таму, мислам. Нема ван логика е целата работа. Друго прашање, господин Екински, улица Козле 10 до број 67, средно нерези Карпош е асфалтирана, понатаму е земјен пат, се гушиме прашина. Каде? Улица Козле од број 10 до број 67, средно нерези. Е асфалтирана, понатаму е земјен пат, се гушиме во прашина, кога нешто ќе се превземе. До вчера беше снег, како прашина се гушат. Веројатно улетните... Да, сите улици ќе се прават, значи се шегувам, сите улици ќе се прават, значи и Козле 10 ни е ставена во програма. Ние таму правевме каналот, го зафаќавме, знам за која улица зборуваат и таа треба да ја прави градот Скопје и ја ставаме во програма со градот Скопје. Да, знам за која. Меѓуопштинска соработка. Да. Уште едно прашање има, вели, не знам како е по селото, но до кога во средно нерези Карпош ќе се собира ѓубре само во среда и сабота? Па, еве, кај синот во Влаe и кај него се собира два пати неделно ѓубре.
И кај нас туку Два пати секаде толку се собира. Инаку да ги информирам граѓаните, Западот кој што толку многу го сакаме, таму од кило се плаќа. Колку ѓубре ќе фрлиш во килажа, толку ќе си платиш. Нема среда. Ако повеќе правиш ѓубре, повеќе и ако не го сортираш ѓубрето, уште повеќе ќе платиш. Значи сегде кантите ги собираат два пати неделно. Да, и тука во Да. кај нас ги собираат два пати неделно. Еден коментар ќе прочитам, не е прашање, вели се додека има овци, ќе има и волна, дај Боже дуиште 100 години да биде на власт, па да дочекаме и ден државата да им се превише на цела на нивно име. Ова е револтиран гледач. Па кој добро, што- многу има доста револтирани по ова прашање граѓани. Има И револтирани со право луѓе, мислам например, дека е реагираат. вака, имате Мислам една дека со право Имате и една реагираат. критика, вели, да, ти си во коалиција со тие што гласаа пропаднат референдум во собрание, до тебе, не до коалицијата. Како? Вели, да, ти си во коалиција со тие што гласаа пропаднат референдум во собрание, до тебе. Не може да разберам. Демек не треба да бидеш у коалиција со тие. Со кој се у коалиција? Со кого сум у коалиција? Па не знам, Јас сум човекот со вика- ВМРО ДПМН у коалиција и со Левица, ако не знаел господинот. И со Левица? И со Левица. Ако не знаел, еве да му пообјаснам. Па веројатно е збунет човекот. не знам. Збунете, не знам, он алудира на СДСМ. Веројатно. Или може би очекуваат се ако дојде во општина Карпош да дојдам наоружен како Шварценегер со тие митралезите, со реденици и све живо што е таму СДСМ да потепам. Јас таква намера немам. Значи ако некој очекува од мене војување, репресија врз луѓе членови на Социјалдемократски сојуз или било која партија. Да, имаше тука едно апсолутно прашање не. до каде е со демократата на Петр Шилегов, дали ќе му ја руши. Во моментов општина Карпош се уште нема градежен инспектор. Градежен инспектор ќе имаме после јуни месец. Само Александар, на кратко сакам да се вклучам во дебатата во однос на тоа што го спомна за Дуј. Го спомена на почетокот на емисијата дека 300 инспектори ширум Македонија биле испратени во Кам Маркет, нели да прават голема акција. Па во истиот, односно пред неколку дена, Кречник Бектеши го пофали Кипер Маркет кој што е во Пред приватна. 2 недели беше, кај него на Facebook профил Кај него. си објави како се вика. Да, еве, ќе ја симнеме сликата, ќе ја видат и гледачите. Сега, што е работата? Пред неколку часа Инфомакс објави дека се спрема голема акција на УЈП, во која што ми беше посочено дека денеска УЈП ќе влага во маркетите Кипер. Откако го објавивме тој текст, значи релевантен е премногу изворот за да информацијата не биде точна, откако го објавивме веста, нема никаква акција на УЈП. Очигледно кипермаркетиве не биле спремни за да ја поминат таа контрола. Или имало акција, но немаме соопштение. Нема ништо или по ниту имало еден акција, од нема медиумите. соопштение, Да. и тоа веројатно ако имало акција утре ќе биде соопштението објавено во смисла на тоа дека еве влеговме у Кам, еве сега Знаете и што Кипер. ќе биде од оваа акција, што ќе биде? Само колку за појаснување, Кипер како ланец на маркети инаку собственост е на високи политички функционери во Дуј. Меѓу другите Кипер, мислам дека уште два маркети Зур и ама не ме држате за збор, Зур и Кит го исто така се во собственост на функционери на Дуј, таму нема се уште акции и сега веројатно ако има тоа ќе биде колку под притисок на јавност, дека ќе влеземе у Кам, сега ќе влеземе и тука за да направат Па во таа насока оди забелешката, револтираната забелешка на граѓанинот. Не сме да има двојство во проверката на законитоста во работењето на било која компанија, но ваквите притисоци врз трговските ланци ќе предизвикат до затварање не на цели ланци, меѓутоа на нерентабилни делови од фирмите ќе бидат затворени, бидејќи од една страна им ги ограничувате нивото на профит, им ги ограничувате цените, од друга страна се зголемува најниската плата, од трета страна задолжително се плаќа веќе и неделата, се тоа ги изголемува трошоците а профитабилноста паѓа и сите кои што беа на ивица на рентабилитет маркети или работат со загуба, нормално собствениците дека веднаш тие ќе ги затворат, тоа значи дека тие луѓе што работат натре ќе останат без работа. А граѓаните ќе останат послабо снабдени, тоа е. Да, граѓаните може сега да ја видат рекламата која што министерот за економија ја направи на кипермаркетите, кај него на официјален профил на Facebook, што е
прв пат во вака јас немаме сретнато друг некој функционер државен да направи ваква работа, но она што го имаме сретнато е дека по силна критика врз еден висок функционер на ДУИ, поранеш односно актуелен пратеник на ДУИ, Исмел Јаовски од Пластница, вчера, односно завчера имаше една сторија за него од нашата колешка Снежана Лупевска. Веднаш потоа, другиот ден, премиерот бил на гости во канцеларијата на овој бизнисмен и пратеник на ДУИ. И јас го прочитав тоа од веројатно вам ви точна информацијата. Го прочитав. Ако сакаат нека не повикаат да сведочиме, ќе им ја дадеме и фотографија. И фотографии имате. Да. Па добро, имајќи во предвид дека Исмел Јаовски пратеник веројатно имале политички прашања кои што требало да ги разговараат. Малку е симптоматично затоа што оваа посета на премиерот доаѓа веднаш по оваа сторија која што беше прилично вака непријатна за Исмел Јаовски, инаку Исмел Јаовски е собственик или еден од собствениците на Пуцко Петрол заедно со неговото семејство. Малку е симптоматично дека веднаш по ваква една јавна презентација на неговото неделување, премиерот веднаш оди на посети на состанок со него. Па Зашто на пример ја би сакал да верувам дека тајмингот е лошо одбран и не би сакал да верувам дека премиерот ќе се впушти во било какви калкулации да направи штета на некоја општина, вклучувајќи и општина Карпош. Како да ви кажам, тој дел од мозокот го немам, за да можам да верувам во таква работа дека премиерот ќе сака да помогне на Пуцко Петрол, а да направи штета на општина, на граѓаните. Не можам да верувам во тоа, како што не верувам дека и Уставниот суд би направил такво нешто. Јас само размислувам како јас би постапил и мислам дека секој совесен функционер би постапил така. Од сега Македонија ќе треба да го плаќа гасот, рускиот газ во рубли. Нема да биде дозволено плаќање во резервна валута долар или евра, туку ќе мораме да го плаќаме гасот во рубли. Инаку колку за информација на граѓаните, Македонија е 100% зависна од рускиот газ. Ние немаме довод на газ од друга страна, немаме од арапските земји, немаме од Америка, немаме Набуко се уште не направен, тоа беше оној гасот веќе 30 години го збора дека ќе го направат и никога да се направи. Што тоа ќе значи за македонската економија? Не е само Набуко, имаше и Амбо, ама Амбо беше нафтовод. Да. Што тоа значи? Тоа значи за да имаме рубли треба да им извеземе нешто да ни купат, да ни платат за рубли. А бидејќи и воведовме ембарго, значи не можеме селка, праски и други јаболки да им извеземе, значи нема зенги, нема рубли. Од каде ќе најдеме? Затоа што најголемите Тоа ќе значи дека не може да земеме газ и нема како да го платиме. Најголемите индустријски комплекси или ќе треба од некаде да наоѓаме да купуваме рубли, тоа значи цената на рублјата ќе почне да скока. А тоа значи за помалку рубли ќе добиваат повеќе девизи. Ова само кажува колку Русија е непредвидлива и колку Путин е непредвидлив во своите потези. Ова ни на крај памет не го нема западните политичари, стратези, економисти. Ние уназад 3 месеца споруваме дека Свифтот ќе ги исклучат од Свифт едно друго, ама никогаш никој не слушнавме дека каже што правиме ако речем платите. Сега Германија вика ние не се откажуваме од енергетските потреби од Русија. Да, сега Путин вика добро, нема проблем, ќе ви даваме, ама ќе си платите во рубли. И сега овој потез не го очекуваше никој. Веројатно тоа ќе го направат и следен чекор ќе биде да биде и нафтата да се плаќа во рубли и тоа ќе биде малку посериозен удар првично за Европа. Моето мислење јас сум длабоко убеден дека ќе имаме уште изненадувања од Руската Федерација и тие изненадувања ќе бидат доста непријатни. И таму има големи економисти, и таму има големи стручњаци. Вие гледате дека веќе Саудиска Арабија се договараат, Катар, Емиратите се договараат во размена во петројуани. Да прават, што значи дека доларот ќе се стиснува. Штом ќе се стиснува доларот, тоа значи дека неугодната вредност ќе почне да паѓа. А тоа значи ќе почне да слабее американската економија.
Македонија е, извини Милош, Македонија е 100% зависна од рускиот газ, во смисла на тоа дека најголемите индустријски комплекси работат на тој газ. Меѓу другото, Макстил, како се викаше, Дрекслер Мајер користи руски газ, тој Цевково го користи како се, Фени индустри, тоа се најголемите индустријски капацитети во Македонија. Користи руски газ и парното, скопското парно, не знам како, БЕК и другата компанија користат исто така руски газ. Мак Петро продава руски газ. Ние ќе останеме... Да, и ова, како се викаше, Скопски легури, и тоа не е само Макстил, две фирми се тамо. Се подразбира, мислам, Макстил, да се каже, луѓето знаат дека... Значи, цела железара користи. Да, да. И... Па, мислам исто дека користи Пивара газ, користи Европа... Ами, користи и оранжери и Македонија. Значи, Тие користат газ за... имаме веќе грејани, училишта се грејат на газ. Оранжери и Македонија, например, е најголемата земјоделска компанија во Македонија, која што под оранжери произведува земјоделски производи, кои што без топлинска енергија нема да може да бидат успешни. Толкава голема потрошувачка на газ, без тоа да оди во преку гасовод, ако некој мисли дека ќе носи со цистерни газ од Грција, тоа ќе биде невозможна мисија. Тоа ќе биде невозможна мисија и сега е работата олеле мајко. Угоре високо, удолу длабоко. На што ќе се преориентираш? На електрична енергија, цената е ужас. Да се преориентираш на нафта, и таа е цената висока. Па висока е денес, сепак најрентабилен е гасот и еве гледате како сами си ставаме оловни тегови на нозете. И јасно беше дека од овие санкции дека ќе трпиме и ние последици. Тоа големи дури последици. и гасната централа во Александрополос, во која што Македонија има свој удел, има инвестиција за да стане дел од таа гасна централа која што треба да произведува електрична енергија по повластени цени затоа што сме дел од акционерите во таа гасна централа, треба да работи на руски газ. Сега нема. Сега нема и тоа еве како ќе биде многу лошо ќе биде ако се затвори Макстил, Фени ако се затвори. Ако се Па Дрекслер Мајер работува 5000, 6000. Значи немаме алтернатива, нема на што кој е погонско гориво. Тоа е огромна енергија. Ако се приклучи на електрична енергија, нема шанса тоа ќе биде. Или ќе треба од буџет владата да дотира тоа, ама нашиот буџет тоа не може да го... буџет 100-160 милиона секоја недела за да купи електрична енергија, уште да дотира газ. Тоа нема шанса. Тоа поисплатливо ќе биде да се затворат тие капацитети и него да работат. Тогаш автоматски значи паѓа извозот, паѓа GDP-то, паѓа стандардот, ќе се зголеми бројот на невработени. Ама ќе паѓа на пример и земјоделското производство. Еве сега збориме дека оранжериите Македонија сите ги знаат. Од една страна оранжериите, од друга страна и јаболката, зелката, па и патлиџаните, па и пиперот, а особено праските, ако не се извезуваат таму, не се најде алтернативен пазар, ќе биде многу лошо. Основен енергенс, на пример, јас зборам не за извоз, јас зборам за производство кој што ќе биде доволно за нашата држава. Нерентабилно е во овој момент за било кој земјоделец да купи трактор, да стави дизел кој што троши, не знам, 40-50 литра на час работа, да ора ниви за да направи некаков... Да. Тоа е нерентабилно. Или ќе биде цената плафон, или ќе престане да работи. Се извинувам, задолжително моравме да интервенираме сега во пролетната сеидба со бенефицирани цени за нафтата за земјоделие. Задолжително. Ако сакаме да имаме ефтина храна, ако не, ќе биде ужас. Прво, како резултат на големата скапотија, многу посеви нема да бидат изорани. Многу ниви нема да бидат посејани, нити пак насадени. Тоа значи дека ќе има помало производство. Што имаш помало производство? Тоа значи ќе се качат цените. Од една страна се качуваат цените како резултат на зголемување на трошоците, а втора работа како резултат на помало производство од потрошувачка. И она што е најбитно во оваа ситуација, ние мора да имаме ефтина храна и сакали или некеле мора да стимулираме производство на храна, затоа што се може да се случи во Европа, може да дојде до голема војна, сите држави да ги затворат границите да не извезуваат храна и тогаш ќе се ги копаме дома барчите и ќе ги садиме со пиперки и патлиџани. И што е најлицемерно во целата оваа ситуација, Бујар Осман излегува на пресконференција и вели дека
Македонија не треба, односно граѓаните на Република Македонија не треба да точат гориво на пример на Лукойл, затоа што на тој начин се финансирала војната во Русија. Во исто време, 2 дена по оваа изјава на Бујар Османи, служба за општи и заеднички работи на влада набавува на тендер газ во вредност од 500.000 евра, пола милион евра од Лукойл. Мислам, тоа ја немам коментар. Немам коментар што да кажам. Не знам. Ај Милош, кажи ти. Коментар. Да, ако се сеќаваме добро, у 2009 година првиот човек кој што не сакаше да тргува веќе во долари нафта и газ беше Гадафи. И знаеме како заврши Гадафи. Гадафи имаше предлог со кој што целата нафта и добра од африканскиот континент ќе се тргуваат со златен африкански денар. Динар, да. Кој што требаше да го замени доларот како средство за трговија со африканските држави и потоа следуваше на изјава на Хилари Клинтон, која што сега во моментов болна од корона и посакуваме побрзо да оздрави, која што рече ние дојдовме, видовме и Гадафи губивме. Инаку државната дума доби предлог од страна на еден познат политичар во Русија, се работи за Владимир Колешов, кој што е дел од Руската либерално-демократска партија, кој што понуди создавање на руска дигитална рублја, која што ќе биде повторно врзана со златото, значи враќање на златниот стандард. Тоа се моите констатации. Господинот Екимовски, сакам да го прашам, дали гледате во брзо време, на краток рок, некаков излез од оваа криза или едноставно го делите мојот став дека мора да биде уште многу полошо за да дојде подобро, бидејќи гледаме цело време се прават некои економски мерки, се предпримаат и во држава и во светот за да се стабилизира ситуацијава, но е спремна во секој момент нели да експлодира. Дали мислите дека ќе не очекува голема економска криза или можеби ќе се реши ова? Ја не очекувам дека ова работа ќе се смири. Штом утрово читам дека се носат со бугарски камиони, се носат тенкови према, значи истоварени во Пиреја и од тука со бугарски камиони тенкови се носат за Украина, значи ова работа нема да запре, туку ќе се проширува, што значи дека економската криза ќе се продлабочува, реципроцитет ќе има веројатно и од руската страна. Очигледно дека има обиди да се вовлече и Полска во војнава. Да, веќе трупаат американска војска. Ја не сум воен стратег, ја не сум официр, десетар сум. Еве можам да го конвертирам потезот дека ако дојде посериозна војна меѓу Европа и Русија, дека Америка ќе остане на страна. А зошто ќе остане на страна? Морам да ви кажам од причини што три причини има. Првата е Авангард, втората е Цирконот и третата е Посейдонот. И кинжалот да не забравя. Да. Значи, тие три, едната е значи подморничка атомска бомба, која што плови на длабочина од 1000 метри и е со сила од 2 до 200 мегатони, зборувам, мегатони. А Хирошима и Нагасаки беа 15 килотони и може да легне до било чие морско дно на 1000 метри длабочина со батерии од 10 години и кога сака може да го крене тој дел од воздухот, што значи дека такви може да дојдат и до американското копно, и до англиското, и до канадското, и мислам дека од тие закани, а и ова што е со Авангардот, кој што е најголема опасност за носачите на авиони, а НАТО има вкупно 20 носачи на авиони, што значи дека Авангардот паѓа или удира со сила 27 маха, без да има боева глава, тој значи дека од кинетичката енергија може да го преполови носачот на авиони, а тога значи дека нивните армии се драстично ќе ослабнат. Ова се укажува и нападите што ги имаше и со кинџалите, и со Авангардот, јасно им става до знаење дека ако се вмеша во Европа, дека ќе биде гаѓан и Брисел, дека ќе биде поготово Полска ако влезе и Варшава и Краков и така натаму, и веќе ќе искочат современите оружја. Од друга страна,
вакво суперсонично оружје кој што иде над 10 хиперсонично оружје кој иде над 10 маха, има само Русија у серијско производство, а Америка има во нулта производство, а кинезите имаат во прототип имаат. Тоа значи прво е прототип, па нулто производство, па доаѓа серијско производство. Имаат и индиците, тоа е во соработка со Русија, Брахмос, таа ракета која што е... Што значи дека на Америка и треба уште да го развива тоа оружје, а во меѓувреме Русија работи на други оружја, на радиоталосни бранови и така натаму. Како што гледате вие мобилниот телефон фаќа преку прозор, преку зид и така натаму, тоа радиоталосно војување што значи дека убива преку исто како што проаѓаат телефонските зраци. Значи развиваат нови, модерни, современи оружја кои што се многу опасни за човештвото. И затоа мислам дека најдобра варијанта од се е да се запре војната, Украина да стане неутрална држава, да и Европа, и Русија, и Америка сите помогнат да се возобнови Украина, ова да се стопира и мора да се почитуваат интересите на сите во Европа. Значи, ако се оди натаму еднострано, јас се плашам дека ќе дојдеме до една многу голема ова што од Европа се бркаат и бизнисмени, се бркаат и научни, се бркаат дури студенти. Јас сум длабоко убеден дека се брка се што е руско, за да евентуално известителните или обавештајните служби немаат било кого во позадина, тоа значи дека се спремаат за голема војна. Таа голема војна мислам дека Европа нема да може да ја издржи, токму од овие причини се плашам дека Америка ќе мора да седи на страна, затоа што овој пат во оваа војна Америка би трпела и таа би трпела многу сериозни последици. Што би рекол Џозеф Бајден, авангард е како секоја друга ракета, само немаме одбрана против неја. Не, они тврдеа за кинџалот дека тоа е макета, дека не е точно дека Русија има такво оружје. И после тоа го трпеа пред година дена. Да. А и она што не го сме го искоментирале. А и сега сакам уште една работа да не сме го искоментирале до сега, треба да го искоментираме у сите емисии до сега. Тоа е дека рускиот дел од меѓународната вселенска како се викаше? Станица се одвои од американската. И сега од американската од оваа на западниот свет се одвои и сега постои опасност истата да влезе во гравитацијско повлекување на земјата и да падне некаде во... А 300 и колку тамо тона е? Да. Сега постои таков. И истовремено главен снабдувач на ракетни мотори на Америка беше Русија. Веќе нема... И е Русија. Да, Русија е главен снабдувач на Америка на ракетни мотори. Нема друг. Русија ги прави тие. Меѓу другото и на нуклеарно гориво. Ама еден многу познат наш аналитичар и новинар кажа дека Русија ќе остане без микрочипови и заради тоа ќе остане без ракети во Милош, тоа не е новинар. Период. Прво, тоа не е новинар. Дали е можно да останат без микрочипови? Новинар прво ги... Кој го викате? Една со хефталица што се шета ко улица. Многу јак аналитичар. Види вака. Значи прво треба да има основни познавања од светска економија, а тоа е дека главен производител на микрочипови во светот е Кина. Тоа е Foxconn, компанијата Foxconn, која што е во кинеска државна собственост и таа ги произведува не сите, но околу 60% од светското. Александар, извини. Ако Европа и Америка, односно НАТО, има намера да введуваат санкции врз Русија, минимум што требаше да направат да имаат Кина на своја страна. Денес имаше една изјава. Без Кина на своја страна нема шанса да ти успее економската блокада. Само џабе како да ајде не употребуваме. Како може да има Кина на своја страна која следна е Кина? Тоа го каже една позната кинеска новинарка. Ама чекај, тоа сад да го кажам. Ајде. Денеска кинеска новинарка ја парафразираше реченицата на Бајден при средба со Кси Џинпинг, или што би рекол Палчо пинг-понг. Председател на комунистичката партија на Кина. Значи го парафразираше барањето на средбата помеѓу Бајден и пинг-понг, во која што вели од нас Бајден бараше ние да не и помагаме на Русија, затоа е полесно да се справи со Русија, за потоа да му биде полесно да се справи на економски план со нас. Таа го парафразираше барањето на Бајден при средба.
Јас го гледав и портпаролот на кинеската влада, кој што кажа дека за оваа ситуација се виновни оние кои што го ширеа НАТО на исток и така натаму. Јасно ставија до знаење. Значи, повторувам, Кина, која е милијарда и пол, која што не е само економска, таа е воена, таа е човечка сила, значи, без незе во ова игранка да играш, јасно е дека игранката ќе ти биде неуспешна и јас мислам дека нормално ќе трпи Русија последици, ама мислам дека последиците големи ќе бидат и по Европа, најмалку ќе биде штета на американската економија. Апсолутно. Тука морам да му одговорам на нашиот колега, така наречениот Бетмен Велик, кој што вели во коментари, а на времето ракетите ги правеше подобниот Вернер фон Браун, Бетмен, да. Вернер Магнус Максимилиан Фрејер фон Браун, кажи го целото име барам, е инаку нацист од Полска, кој што работи за нацистите при Рајхот, при заробување го носат во Америка и станува главен ракетен инженер на Соединетите американски држави, тоест на Пентагон. Така да, почитуваниот Браун е еден од основоположниците на ракетната технологија во светот, па и во Америка. И еден од 15.000 нацисти кои што преку операција Пейперклип ги носи ција во Америка. Добро, сега не навлагаме, не влагај од длабокото таму, ќе се да видиш. Од длабокото. Чека ја пливам, добро. Добро, кога збориме за ракетни системи, значи за време Втората светска војна револуција беа каќушите. Тие се дело на Тукашевски. Значи во такви тешки времења секогаш русите измислуваат нешто ново и нешто револуционерно. Па русите 7 години по Втора светска војна се влегува во вселена. Можете да замислите која сила била на руските граници и која сила дошла на 45 километри до Москва за да после 3 години во Берлин се става руското знаме. Значи зборуваме за народ кој е научен да војува и научен да војува во тешки времиња. Воинствен народ, народ кој имал, само ако ви кажам дека за Крим имало 10 војни, од кои со Турска биле 8. Со Турска биле 8 војни. Тоа значи дека Крим е така наречен копнен носач на авиони. А сега на денешно време ние зборуваме колку бегалци има до сега, наводно 10 милиона. Не, 2,56 така. Да. Никој не зборува дека од 2014 година нааму 2,5 милиона имаме бегалци руси од Украина во Русија. Тоа не го зборуваме. Да. 2,5 милиона 2014 па нааму. Кога е сменет режимот на Јушченко, значи тогаш да знаете дека Одеса, Мариуполь, Мелитопол, како се вика ова горе Харков не ја признаваа новата власт. Овие исто така Донбас, Лугански така натаму не ја признаваа новата власт. И тогаш си селија 2,5 милиона бегалци имаме ние од Украина во Русија. За тие бегалци имаме 14.000 цивилни жртви кои што беа предмет на етничко чистење. Так, значи, ситуацијата е многу сложена, ние сите свесни сме дека отиде работата подалеку, но сега што се случува? Сега ни е ситуацијата како кога идеме во сафари во Африка и качени на тие лендроверите, ќе видиме некој лав како факе некој гнуа и како го јаде и ги слушаме о мај гот и со апаратите штрак како стига. И ме криво за гнуто. Сега гледаме, само што ова не е лавот, ова е сега мечката. Си гледаме мечката како си јади и само викаме о мај гот. Да, и ги фарбаме зградите со светла жолто-плави. Голема помош. Инаку Бетмен, да, тој е точно, тој е авторот на ракетата Сатурн 5, точно, тој е подобен. Тој е подобен за Америка, но не е подобен. Бетмен, ние не те плаќаме за брза географија, бе. Ние Бетмен не го плаќаме и немој да лажеш народ. Сега Бетмен работи од љубов. Ова најискрено го кажам. Вака сега. Кога веќе зборуваме, еве еден куриозитет, дали знаете дека Маршал Жуков нема завршена војна академија? Да, војна академија. Маршал Жуков по занимање кожарски работник. Нема завршена војна академија, со курсеви станува маршал, учествувал во Октомвриската револуција, во Прва светска војна и со курсеви маршал која
правил и организирал одбраната на Москва, битката кај Курск, одбраната на Ленинград, одбраната на овакво исто така на Киев, нападот на Берлин и така натаму, значи еден маестрален маршал кој што нема завршено Да, но академија. тој не е подобен за западниот свет, затоа што се борел против веројатно овие кои што се нели рокетни научници како што е фон Браун, тој е неподобен заради тоа, но и сега злобниците ќе речат кога маршал Жуков правил стратегија, пуштал што повеќе жртви само прв да стигне до Берлин, а не тактика. Епа тоа е Русија. Како не ни јасно е што е Русија? Русија кога ќе треба има цел не ги брои жртвите. Како не ни е јасно за таа работа? Ние мора да рачунаме, да пресметуваме со тој ризик кога влегуваме во битка со Русија, дека ако тргне нема да пресметува жртви. Дали знаеме дека Русија има во резерва 19 милиона? 19 милиона резервен состав на војската е 19 милиони, а она има стоечка војска милион, а 19 во резерва. Милион и 800. Што значи дека во рок од 3 дена она може да мобилизира 19 милиона војска. Значи не би сакал моите зборови да се сватат како навивање, туку напротив, јас мислам дека треба да има Не, разум, сето ова треба да се свати стопираме. како предупредување. Јас предупредував цело време Да. дека Русија не е играчка, дека Русија има современо вооружување. Тогаш ме сета по-руски, зашто многу сум пишувал за руските ракети. Еве ги видовме сега руските ракети. Најголемиот републикански, најголемиот републикански едиторијал магазинот National Interest, во континуитет веќе 5-та година, секој издание, секој месечно издание анализира руска воена техника, руска геостратегија, руско воено стратешко вооружување. Значи, тоа е National Interest републиканско списание. Так. Ама таму не се тие проруси. Сега вака да ги. Напротив, тие критикуваат воената инфраструктура на САД и слично, но тоа не го прават затоа што навиваат за Путин, нели? Тие се американци. Напротив, тие го прават тоа што Апелираат го дека правим. ќе заглават. Ќе заглавиме, дајте озбилете се, луѓе имаат многу добра воена техника да се средиме ние. Александар, сериозната западна па и американска политикологија, значи сериозни политички научници уназад десетина години предупредуваат од опасноста на напредување на НАТО кон истокот. Значи, еден Бжежински кој што не е амерички или како да кажам, вселенски стратег, тој јасно кажува, јасно пишува дека проблемот не е Путин. Кој год да дојде на местото на Путин по прашањето на Украина ќе има исто мислење. И исти став и исти однос. Тоа го мисли и Кисинџер. Тоа го мислат други, исто така други теоретичари, дека буквално ова е како да е математика, 2 и 2 се 4. А ако премногу се приближиме на Русија, дека ќе влеземе во војна. И еве токму тоа се случи. И што е најстрашно, не знаеме како да излеземе од војната. Наместо да ја запреме војната, да се вратиме назад и мислам дека ќе дојдеме во ситуација или едната или другата страна да биде во многу полоша ситуација отколку што сме биле пред војната. Само да одговорам на една гледачка, Дивна Попова вели, а што е проблемот ако се најавува за Русија? Не е проблем да се најавува за Русија, не е проблемот е да се најавува за било кого во војна. Значи во војна не се навива. Во војна се бараат начини побрзо да се. Не сме на фудбалски надпревар. Јас зборувам објективно. Во војна практично мислам неморално е да се најавува за било која страна кога гинат луѓе. Во војна се бара начин за да се спречи. Знаеш што, Александар, ние сакаме да викаме вака. НАТО е најголем, НАТО е најмоćен, НАТО има најсилна војска, има најголемо вооружување и така натаму. Русија е ѓаволот, Русија нема ништо, Русија се простаци, ама не добиваме ништо со тоа. Еве не тепаат. Еве тепаат и ќе тепаат. Логично е ние што се бавиме со политика, овие работи да ги превенираме, односно да ги предупредиме дека преголемото игнорирање на суперсила каква што е Русија и непочитување на нивните интереси што се во околината, значи тоа се вика threat to the national security. Значи опасност за националната безбедност. Опасност за националната безбедност на Америка е Куба. Иди стави ракети во Куба, иди вежбе ги кубанците
за напад на Америка, да видиш како ќе проведе. Или истото направи го со мексиканците и сосема легитимно ќе биде за Америка да те нападне. Еве еден читател наш гледач вели Русија е Европа. Зашто мораше да дојде до оваа ситуација? Зашто цело време се доближуваа до границите на Русија? Зашто цело време Западот имаше непријателски изјави и потези кон Русија? Која е целта? Зашто не можевме, нели, слободна трговија да имаме? Ај Западот, ама што си го лажеше снагата Зеленски? Па погледнете што збори на конференцијата сега во Минхен, пред месеци и колку беше конференцијата во Минхен. Велеше дека ќе искочи Украина од нуклеарниот договор, мислам Букурештанскиот Букурештскиот договор. Будипештанскиот договор и дека Украина ќе станувала нуклеарна сила. Ај стани сега нуклеарна сила. Значи, сега тој се закануваше дека ќе биде нуклеарна сила. Значи, толку него го потикнува, мислејќи дека со тренинзите што ги добила неговата војска со преструктурирането со оружјето што го добил, дека он може да се спротивстави на таква суперсила како што е Русија. И еве сега што се случи. Сега бара помош од цел свет. А сега ај што бара помош од цел свет, него не вовлече сите нас. Сака да ги го вовлече. Ај што не вовлече сите нас, неговите граѓани трпат. Па греот е тој народ. Инаку сакам да кажам дека јас има минатата недела се пријавив да кај мене биде сместено едно украинско семејство, значи мајка со 2-3 деца, колку се, значи отидовме, се пријавивме да, значи се пријавивте во амбасада, можеме да се пријавиме? Не, имаше спроти, како се вика, Латераца ли се вика ресторанот во центар. Да. Имаше еден шатор, гледам таму беше некоја невладена организација, собираше донации, оставивме донација и во исто време рековме дека сакаме да се пријавиме за едно украинско семејство додека дојде. И сега, уште на работа сакам да кажам, нели е чудно, зошто нашата влада не прати чартер летови да донесеме украински семејства овде во Македонија? Зошто ќутиме? Да, таа стратегија чекав да Зошто ќутиме? Не ми е јасно. Зошто не донесеме? Зошто не ги земеме тие луѓе? Сепак колку сака нека има капацитети и Полска, и Романија, кои се таму други земји. Значи тоа е сепак огромен број на луѓе кои што многу тешко може, тоа е хаос, тоа не е едноставно вие да ги сместите тие луѓе. Тие луѓе по спортски сали спијат и така натаму. Ние во најмала рака сме должни на поранешниот СССР, па сегашна Украина, Русија, нели, Таџикистан, Киргистан и слично, за оние бегалци од Македонија кои што тие ги сместуваат тогаш. Мислам дека Македонија е должна барем... Александар, 2001 година сухоите ни ги дадоа украинците, хеликоптерите Ми-17 и Ми-24 ни ги дадоа украинците, од нив ги купивме. И колку што знам, украински пилоти ги возеа хеликоптерите и сухоите. Така да тој долг према украинскиот народ и треба да... Како држава треба да го вратиме. Држава, како народ треба да го вратиме. Да. Не може да кажеме дека тие убивали така натаму, значи, веројатно таа сила што ја донесове, придонесе да завладее мир во Македонија, односно да има одвраќање. Зашто и Русија од фаза на одвраќање, Русија премина во фаза на напад, значи во фаза на војна. А нас, таа техника што дојде тогаш, практично ги одврати овие кои што има намера малку подолго да војуваат во Република Македонија. И затоа сметам дека владата логично е да прати некој чартер авион да донесат овде луѓе кои што ќе ги сместиме, па мислам дека нема да пропадне државата ако земеме 1000-2000 украинци кои што... Јас би зел и 50.000 украинци. Зашто? Православен народ, словенски народ, зашто па да не да Македонија да го зголеми своето демографско битисување тука со... Па добро, човек во неволја е човек. Без разлика но како стратегија, зборам. Дали е православен, дали е муслиман или католик, без разлика боја на кожа, треба да се помогне. Треба да се помогне. Да. Од тука, Милош, ај еден бриф на ситуација во Украина во моментов? Само еден момент, сакам да наметнам една тема. Ја имав еден предлог вчера на Facebook до Димитар Ковачевски и Стево Пендаровски. Сега деновиве се очекува да се одржи многу важен самит на НАТО, на кој што ќе се носат важни одлуки по однос на Русија и Украина.
Па јас предлагам Македонија да стави вето на која да е одлука на НАТО самитот. Што Зашто? Зашто? Слушајте ме, планот мислам дека ми е гениален. Да стави вето и после тоа да бараме итен влез на Македонија, Србија, Црна Гора, Албанија и Босна во Европската унија. Значи без преговори, без ништо, во замена за тоа ние да го трнеме ветото. Пошто мислам дека у ситуација И мислам дека после тоа ти се разбуди и ти бараше шамливче да се избришеш од потта. Значи тоа е, да, добар план, добра идеја, но тоа е невозможно во оваа ситуација кога ние Авионот сме... со председателот и кој таму ќе оди нема се врати назад. Па нека не се Да, враќаме, нека седат таму додека немаме, не добиеме членство во ЕУ. Залутен дрон ќе удри. Ќе го удри. Еве има овдека не прочита читателот Лазар Лазаревски, не прочита буквално у ова што го зборевме околу бегалците, вели има многу простори и големи куќи да се сместат украинските бегалци во Тетовски гостиварско. Па мислам треба да се покажат собствениците на празните куќи како хумани и политичката партија ќе се покаже на дело. Мислам. Тоа е таа. Да, разни овакво. Не, тоа јас морам да случај... прочитам коментар на читател. Да, во секој случај греот е тој народ. Замислете да целиот свој живот и целото својот битисување да го соберете во една торба. Да. И на вас и на вашите деца и да искочите и подобро ви е да е отворена вратата отколку да е затворена за да не ви ја кршат барем кој ќе доаѓа тие што ќе плячкаат така натаму и после прашање дали некогаш ќе се вратите и дали куќата нема да ви биде запалена. Јас бев директор на камп каде што беа сместени бегалци од Босна и Херцеговина. За тие луѓе се грижевме 7 години и пред мои очи дојдоа дечиња кои беа во прво оделение и се сеќавам едно момче кога год ќе ни дојдеа некои странци или пак ќе ни дојдеше некоја странска невладина организација, стално го тераа да ја пее онаа песна од Халид Бешлич и док твое гране ломе, још си дражи срцу моме, Сараево, Сараево, шекер Босно, волим те. И кога бев во Сараево, бев министер за труд и социјална политика и тој што беше главен на босанците, го успеав да го најдам и седнавме и го праша баш за тоа момче што прави, вели тоа дете е, вика тоа дете е постал човек, оженио се, има 2 деце, значи ете војната прошла, животот продолжува, најбитно е да се спасат човечките животи и затоа мислам дека најдобро е да не си ги кажуваме мускулите, туку да се потрудиме и сега мислам дека повеќе гордоста ни дава и инатот, и на НАТО, и на Европа. Да. Малку мислам дека треба да поднаведнеме главата и да се запре војната со Украина. Ако може Во спротивно ќе имаме, мислам дека уште поголеми трагедии ќе има. Јас морам да прочитам една интервенција да направам. Хорор во Чикаго, убиен србин, повредена македонка. Каде? Во Чикаго. Се работи за убиство. Мотивите на злостојството била етничка омраза. Убиецот е Джереми Спајсер, кој што потоа се самоубил. Инаку, убиецот пред убиството се вработил во фирма на сега убиениот Никола Мишовиќ. Пред тоа работил како возач во фирмата Форс, чиј собственик е македонец и која се наоѓа во истата зграда. Меѓутоа, поради многуте срби кои ги среќал во зградата, тој бил убеден дека фирмата е српска, пред да пука во Никола, викал походниците: "Мразам срби, сега вие сте исти, сите вие се исти тит." Ова е сторија превземена од локални извори во Чикаго, од локалните медиуми во Чикаго. Во нападот повредена е македонка за која што се уште немаме. Гледате ли таа западна пропаганда и таа хистерија што прави кај народот? Да. Што прави кај народот? Оскудните информации, мислам, едностранните информации што се создава, хистеријата што се создава. Еве тоа што а мултиетничка држава е Америка. Најмултиетничка држава. Најмултиетничка држава. Да. Видете, има ситуација следна кај што никогаш во историјата кога една империја како што е во моментов Америка и таа некоја западна цивилизација за која што говориме, никогаш не завршила мирно, не завршил нејзиниот крај, не бил мирен. Секогаш завршил со некоја голема војна. Ги имаме, ни се повторува например ситуацијата од минатиот век каде што имавме пандемија, се очекува голема економска криза.
сите насоки велат дека ќе не очекува уште поголема војна и што ќе биде најстрашно од целава ситуација. Инаку ме прашавте за што се случува во Украина, морам да признам дека во моментов мојот впечаток е дека нема голем напредок во денешниот ден на руските трупи во Украина. Што се случува? Можеби се регрупираат, можеби уништуваат некои джепови на украинската армија кои што им се заостанати од претходно, но Може би нема се опијаниле од да, може би се опијаниле, да, но немаат голем напредок. Ќе предложам сега да ја погледнеме мапата од Мариупол, каде што се стигнати руските трупи буквално до регрутниот центар и базата на озогласените азовци. Ова е мапа од Мариупол. Она што друго е интересно и што мораме да го напоменеме е дека Украина се пожали дека има само за уште 2 недели против тенковски ракети. Значи немаат веќе и украинците се при крајот со муницијата, велат дека она што им го испраќаат на дневна основа Западот, тие го трошат за неколку часа. Се вжестува и вербалната дебата помеѓу Западот и Русија. Шефот на Роскосмос, значи тоа би му било пандан на НАСА, на американската НАСА, Рогозин вели дека Русија има технички способности во неколку часа, минути да уништи било кој агресор, вклучувајќи го и Западот. Ама токму Рогозин и неговата Роскосмос беше цел на напади, на хакерски напади на Анонимус. Може би тоа беше и пиар, ама сами признаа дека дел од сателитите, од руските сателити се исклучени баш поради тој сайбер напад. И вели овие наши машини кои што ги поседуваме се последната одбрамбена линија на Русија. Имаше изјава и од Лавров дека Русија би користела нуклеарно оружје само во една ситуација, а тоа е ситуација во која што ќе биде загрозено незиното постоење. Тоа е она идеологија која што се пропагираше на руската национална телевизија, што ќе ни е светот ако не постои Русија во него. Тоа е ситуација во која што би биле спремни на целосно нуклеарно уништување. Предлагам да погледнеме едно видео, трае 1 минута, споделено од Карл Билд, поранешниот шведски премиер, во кој што Русија, односно најголемите руски умови и пропагандисти, морам да речем, на Путин, велат дека во моментот кога НАТО трупи ќе стапнат во Украина, како што бара Полска, нели, мировна мисија, тие ќе употребат нуклеарно оружје, а Варшава, од каде што ќе се движи, нели, тој напад, ќе биде уништена за 30 секунди. Предлагам да го погледнеме видеото. В Европе надо передать простую вещь. Вы получите ядерный удар по территории Европы в случае, если вы соберетесь там какой-нибудь миротворческий контингент НАТО создать, в случае, если вы соберетесь его куда-то там вводить и прочее, да, это будет ядерная война. А это было и сказано французским Это будет ядерная война, вы должны 8 это февраля. понимать. Значит, храбрые поляки, от вашей Варшавы не останется за полсекунды ничего. Храбрые немцы, так сказать, да. Храбрые эстонцы, храбрые прибалты. Кстати, по поводу храбрых прибалтов. Вот в Калининграде, я знаю, сейчас большие проблемы на границе. Может быть, актуальным становится вопрос коридора до Калининграда? Коридора, сухопутного коридора до Калининграда. А почему нет? Ну, если уж до Приднестровья Мне кажется, что государства под названием Литва и государства под названием Польша ведут себя слишком нагло. Слишком нагло. И не понимают еще, так сказать, да, что вот на самом деле с ними можно разобраться быстрее, чем с Украиной. Потому что вопрос коридора – это вопрос локальной военной операции, и это гораздо проще, чем все то, что мы сейчас... Само овде коментар. И да, повелите коментар. Само еден коментар овде. Мариуполь, прашање на ден кога ќе падне. После тоа ќе бидат ставени во окружување овие 75.000 војска, кое што украинска војска, претежно од овие баталјоните на 10 сектор, и мислам дека се спрема десант на поморски десант на Одеса. Веќе, значи, повремено се гранатира од Одеса, приобалските делови Одеса, за да се види како ќе реагира нивната поморска одбрана. Морнарицата им е уништена, што значи дека таму полека доаѓаат
доаѓаат голем раздвижување има на воени бродови кои што се приближуваат до копното на Одеса и мислам дека по паѓањето на Мариуполь дека ќе се оди на десант на Одеса и полека, значи целиот тој круг ќе се затвори полека, но сигурно. Јас сум разговарал со воени овакво стратези, тие велат дека тоа е стара руска тактика од Втората светска војна, да го расшири фронтот на многу километри. Може да мислите се, тамо фронтот е 2700 километри. Таков е и западниот фронт на Русија во Втора светска војна. Од тука до Хелсинки, може да мислите. Да. И целиот тој фронт го држи 380.000 војска. 380.000 војска. 100.000 се во Донбас и Луганск и овие 180.000 војски што се влезени во Украина. Значи, го разлекуваат непријателот на голем простор, никаде немаат главен напад, значи нема еден главен напад, туку постепено, малку по малку напредуваат и мислам дека тоа е нивната тактика. Крајно селективно гледаат за што помалку цивилни жртви да има, веројатно да и тие да имаат мали жртви. Моето мислење е дека ова е само охрабрување на Западот и на украинците, дека украинците се држат, ако се држат нема да бидат скриени меѓу жените и децата во подрумите, по градовите, ќе имаме фронт, ќе имаме линија на фронт, ќе има рови, ќе има, не знам, артилерија, ќе гаѓаат едни, ќе гаѓаат други, ќе обараат ракети и така натаму. Гледате вие, не знам, иде хиперсонична ракета, никој не може да ја бутне. Значи, сето тоа кажува дека воздушни напади имаше многу. Колку инсталации се уништени? Над 3.500 инсталации? Не, 95% или околу 4400 инсталации, последната беше 4413. Да. Вие гледате бункерите што беа од каде што се чуваше нуклеарните бомби на Украина, кај што се чуваа под земја и тие се уништени со кинџалите. Значи, таму има такви воздушни удари што таа надноќ вие не можете, не знам, со дотур на тенкови, со митралези, не може да ја компензирате кај украинците. Значи, вас ви треба исто такво стратегиско вооружување, големо вооружување, значи тешка техника ви треба, таа тешка техника. Инаку поморските сили на војната морнарица на Русија тестираше веќе како ќе реагира антиракетната одбрана од тој дел на Украина. Онаа зграда административна која што беше срушена во Харков, практично беше срушена од ракета која што е истрелана од море. Од море. Да. Тоа веќе е тестирано, а според најавите се зборува дека Одеса ќе биде артилериски нападната од море, а потоа и десантно со амфибиски. Тоа секогаш е така. Да. Прво што мала артилерија, после тоа очекува и пешадиски напад. Да, имаме нели пешадиски напад од три страни. Меѓутоа има многу мини имаат поставено, многу мини, негде околу 4000 мини, подводни мини, кои што се усидрени мини, контактни, безконтактни мини и кои што веќе руската влада има сериозно предупредување за нивните бродови бидејќи струите ги носат на сите страни. Значи тој дел од морето према Одеса се е миниран и русите постепено разминираат. Одеса практично се става во моментов во котел, а тоа е практично напад од три страни. Едниот е од делот на Приднестровје, каде што Русија има своја армија, која што веќе влезе на украинска територија. Другиот е поморскиот дел и третиот е овој дел кој што оди од Мариупол нагоре надолу, поточно кон Одеса. И тоа ќе биде, мислам дека една брза во суштина акција, затоа што Одеса практично е одсечена од другиот дел на Украина, имаат проблем со снабдување на доволно оружје, на доволно логистика. Најмногу поради тоа што беа уништени сите војни инсталации, но и приодите кон Одеса. Јас само да ви направам една паралела. Значи, Америка во Ирак до Багдад стигна после 26 дена, каде што е многу по-ретко населено, каде што има пустини. Значи, на армија, отприлика голема држава колку Украина, таа е 40 милиона, оваа е 44, каде што, значи, немаше дотур на воена техника од надвор, например од Русија, каде што претходно немаше странски обучувачи, инструктори и така натаму, значи, само се бореше ирачката армија, 26-тиот ден тие влегува во Багдад. Стигна до Багдад.
Само сака и немаше милост во што се гаѓа. И кај се гаѓа, дали се цивилни војни објекти и така Па се натаму. немаше милости кога се гаѓаше Белград, на пример. Што сакам да направам една паралела, некој да. кој што вика дека треба војната еве за 3 дена требаше да заврши, се очекуваше Русија, дека значи тие знаат дека војна инвазија од прилика мене мислам дека за 40 до 45 дена од почнување на војната секи се знае како Тука ви предложив да привршуваме со денешната емисија. Има неколку прашања од жители на Карпош. Едната е кога ќе се направи улицата од Визбегова, ако не се лажам, до Момин потока. Или до Бардовци. До Бардовци. Да, таа е градска улица и веќе разговаравме со градоначалничката на Скопје. Ние ќе го подготвуваме проектот, ако можеме оваа година, ако не наредната година ќе се гради таа улица. И друга работа, на Орсе Николов вели гледач, на Орсе Николов тротоарите се узурпирани од диви тераси од кафани. Орсе Николов, како што знаме, во Само една кафана има, поранешна Јана, се, ја не знам како се вика, да, и баш бев пред некој ден тамо и добро што ме подсетивте, сакав да ги прашам нашите инспектори дали веќе има донешено решение за уривање, но гледам таму едно пазарче кое функционира и тој дел го окупираат тротоарите. Значи сите, ја не сум против да си обавуваат дејноста, нека функционираат, меѓутоа тротоарите не може да бидат завземени. Значи тоа е, тие два објекта по Орце Николов имаат завземено дел од тротоарите. Имаме пофалби од европратениците за надворешната политика на Македонија, соопшти премиерот Димитар Ковачевски, кој што вели дека европратениците покажале голема благодарност со зборовите браво Македонија за надворешната политика на Македонија во однос на Русија. Браво за магарето. Да. Добро, види, тие од надвор може да викаат браво, ама се плашам изборите да не кажат браво. Граѓаните да кажат за нешто друго браво. Имаме уште една... Сепак надворешната политика мора малку да биде во согласно со внатрешната политика. Имам уште една интересна вест. Чеченскиот лидер Рамзан Кадиров му понуди хонорарна работа на Владимир Зеленски по завршување на конфликтот. А што би работел? Хонорарна работа на телевизија, како комичар. По завршување на конфликтот. Па добро, и рускиот е. Вие знаете дека кампањата Зеленски за председател ја водеше на руски јазик? Да. Значи, Зеленски кампањата ја водеше на руски јазик. Има уште едно прашање. Вели Лептокарија, предниот дел што гледа кон Партизанска, зелениот простор е узурпиран од кафеани, децата немаат можност да играат во тој дел, газите од кафетериите ги бркаат децата. Па добро, треба да ни известат нас да видиме за кои газди се работи, ќе си преземе мерки. Мојот телефон е 070 225 055. Напиши го бројот на екран. 225 055. Слободно јавете ми се да видиме за кои кафетерии се работи, ќе си преземе мерки. Не сме никој децата да ги брка. Тие, како викаат, ај да употребам странски израз, улјези се тие, не се децата тамо во тој дел. Слободно да ми се јавите. 075 225 070 225 055. 070 225 055. Слободно јавете ми се. Да, ево бројот веќе може да го гледате на екраните. Следно прашање од гледачи е што се случува, што ќе биде со македонско село во Нерези. Јас веќе барам средба со премиерот, чекам да се видиме. Она што кажав, баш денеска мисля, сега имаме гости од во рамки на Еразмус програмот, баш идам од вечера, каде што имаме гости од Латвија, имаме гости од Португалија и од Италија. Тие се воодушевени од Македонија, овде чекувале дека е крај на светот. Не може да се вчудо не видат од още. И што сакам друго да ви кажам куриозитет. Вчудо не видени се од квалитетот на училиштата во општина Карпош. Тие се гости на основното училиште Петар Попарсов, од градбите, од квалитетот, од тоа дека имаме смарт табли, дека сме компјутерски опремени и така натаму, тие очекувале овде да видат неандерталци. Да. И сега си велам колку ќе беше убаво да ги однесевме во етно селото. Значи, навистина е голема штета што не функционира етно село. Македонско село мислам дека се користеше во изминатиот период за да
се чува на реинтеграција луѓе кои што беа на фронтот во Сирија, нормално во екипата на ИСИС, па таму се чува да бидат реинтегрирани во општеството, затоа се користеше македонско село до скоро, не знам дали се уште е така. Ако е така, е срамота. Да се избрка народото таму за да се донесат тие што си имале бубачки во глава или што војувале за пари или што убивале луѓе таму во Сирија, да им го дадеме етно село да го продолжуваат. Претежно радикали, не за пари, туку претежно радикали кои што фанатици, религиски Абе фанатици. сечеле Ако глави. е стварно така, морам да кажам дека тоа е Да, срамота тоа за беше, власт. да. Тоа е сигурна информација, потврдена Јас информација. прв слушам за ова работа. Дали на улица Нерешка ќе се прави сервис на улица? Улица Нерешка да се прави. Па така го читам, Нереска. Нерешка. Не знам за која сервисна улица зборувате. Дали таму ќе се прави сервис на улица? Јас прв слушам за која. Не знам ако за која сервисна улица мислите. Го имаат бројот, мислам, на екранот, Да, луѓето ќе ви го се имате јават. бројот, секој можете да онaj- ми се јавите. Да. За сега, ја не планирам никаква улица да правам на Нерешка. Напротив, тие горните делови што се над резерварите за вода, значи горе во брдото, имаме таму да доасфалтираме едни 150 метри и горе кривината има две куќи и тие да се дозавршат, тоа се плановите, ама тие се далеко од улица Нерешка. Една информација која што малку од гледачите ја знаат, малку Скопјани ја знаат, а верувам дека и малку Карпошани ја знаат, а тоа е дека Карпош има најголем процент на зеленило Да. во Европа по не знам вака конкретно. Значи, ние сме над светскиот просек, значи имаме 11,2 метри квадратни по жител зеленило А во светскиот општина стандард Карпош. е? Да. А светскиот просек е 7 метри квадратни. Добро, и зашто тогаш луѓето се пењават за зеленило во... Како викаше Милошевиќ, не Мислам, некој ги залажува. И ту многу е навредливо кога за начинот на живење, за просторот на кој живеете, вие да дојде да одлучува некој од соседна населба, соседен град, соседно село, не е битно. Нападите врз мене не се заради зеленилото или заради плановите, туку нападите се ради мене. Очигледно има луѓе на кои што им сметам. Нови избори им пореметив многу планови. Морам да кажам многу планови, бизнис планови и така натаму. Многумина се изненадени од мојот однос. Изненадени се од мојот однос. Не очекувале ваков однос и вакво поимање на работите како што ги поимам. Какво? Веројатно очекувале да поимате бизнис. Па, веројатно очекувале да бидам малку повеќе здружен со бизнисот. Второ, веројатно очекува да бидам многу жесток во одмаздата. И трето, веројатно се очекува да победат нивните пулени за да можат да си воспостават бизнис релации. Очигледно дека тие работи за сега не функционираат. Ние имаме притисоци, трпиме од одредени делови, токму тие бизнис релации. Меѓутоа, јас сум доволно искусен. За да бидеме јасни, трпите притисоци од политички структури? Не. Политичките структури само обструираат. И од прилика се договараат. Ама за волја на вистината тие што идат кај нив да се договарат, после ми пренесуваат мене дека со нив нема проблем, се договориле. Јас им велам дека вие таму може да се договорите што сакате, ама јас немам намера да војувам со народот. Од прилика ќе ги следам интересите на граѓаните на Карпош. Вие може со Бајден да се договорите, исто ви се фаќа. Ја овде така мислам да работа. Така да ова моја бела коса многу поминала и моево искуство за жал на многумина им расипа. Моето појавување прво на овие избори, а па самата победа, мислам дека на многумина им ги расипа сметките. Тука предлагам да ја завршиме емисијата, почитувани... Аха, Милош, ајде. Ако може само за крај, интересен податок да кажеме дека нели со Медлин Олбрайт почнавме со неја да ја завршиме емисијата. Медлин Олбрайт потекнува од еврејско семејство кое што требало да замине поради нацистите во логор, било спасено од 12 српски фамилии и низиниот татко бил долго време амбасадор на Чехословачка во Белград. Во исповед
кон Вук Драшковиќ, рекла дека незината преголема љубов кон србите се претворила во фрустрација бидејќи ги води еден човек како Милошевиќ кој го презирал. Така да многу интересна, нели, живот пише романе, а Пасиев меѓу другото морам да го спомнам и ова, се нуди да даде од своите рубли на државата за да може да купи руски газ. А рублите што му се, од нафта или од газ? Не знам, му биле од вошки што ги продавани. финансирали. Од вошки Со продавани. рубли ги финансирали и сега се нуди да... Од извоз на вошки му се. Ке го викнеме лидерот на Левица Пасиев, планираме да испратиме една покана, претпоставам ќе се согласиш да биде контра одека. Зошто да не? Има уште едно прашање кое што е малку по-лабаво, а тоа е дали Јакимовски ќе ги врати меѓуопштинските игри. Меѓуопштински. Да. Веројатно се мислеше гледачот на спортските игри, настап, да. веројатно на спортските. Да, веќе се договоривме со колегите, почнуваме сега од април спортските игри. Да. Добро, тука предаваме да завршиме емисијата. Следете на infomax.mk. Читате ги информациите без цензура, читате ги најбрзите, најточните и најрелевантните информации, без разлика на тоа што ви вели Вистиномер, затоа што токму Вистиномер ви велеше да се вакцинирате со вакцини кои што сега беа потврдени дека предизвикуваат компликации врз здравствениот систем. Затоа продолжете да читате Инфомакс, продолжете да не гледате. Во петок имаме едно изненадување за вас. Тешки муабети ќе има уште еден термин, а кој ќе биде гостинот ќе видите сами во петок. Јакимовски, јас после емисијава вака како новинарска љубопитност ме интересира само едно прашање ќе ти поставам со исклучени камери за тоа чија сопруга на коалицијски партнер делела анкетни ливчиња. Добро. За несаканите ефекти, јавете се кај вашиот лекар или фармацевт. Или на инфузија. До гледање и се гледаме во петок. Ја прашам, Адев, порад, Пративме да чува.